Убедеността на дел од граѓаните дека водата од градскиот водовод не е соодветно квалитетна за пиење, која главно произлегува од фактот дека бунарскиот систем е лоциран среде оризовите полиња и покрај брегалница, оди до тому што тие со питка вода се снабдуваат од природни чешми и пумпи. Тоа го подкрепуваат со фактот дека се работи за природна, за разлика од фабрикуваната вода која тече низ водоводот. Меѓу климатските промени и се поприсутните сушни периоди, ги секнуваат природните чешми и извори, па сакале најќелеси да се свртуваат кон пречистените води од водоснабдителниот систем во Кочани. За тоа дали и колку квалитетна вода пијат кочанци, одговор побаравме од директорот Андре Киров. Тоа пошто е исправна вода, овде не станува збор за ништо друго. Секој ден се вршат испитувања и од надворишни куки и кај нас во самата фабрика за вода на секој саат се проверува водата и се третира. Дека водата што се црпе од бунарскиот систем кај Грдовци е квалитетна, потврдува фактот од наместо некогашните бунари со длабочина од 7 до 8 метри, сега се пробиваат бунари долги над 50 метри од каде не можат да стигнат евентуалните химикалии и загадувања. Освен тоа, оваа вода се преработува во популярната фабрика за вода, која е модерна технологија од француско потекло и гарантира здрава вода. Сепак, најквалитетно решение со водоснабдувањето во Кочани е изградба на браната Речани, на Оризарска река, чии води важат за едни од најчистите во регионот. Плюс, поради висинската разлика, кочанскиот систем ќе се снабдува без препомпување и трошоци за дистрибуција, што ќе биде мощна значајна придобивка.